Добро, ние моментално немавме нешто многу време се подготвиме за работнички поради болона што го имавме во АБА 2 првенството. Работнички е доста изменета екипа од за разлика од првото такмиче што ја игравме. Доста посериозна екипа си е сега, но ќе дадеме максимум од себе. Уморот не треба да не биде изговор и се надевам на победа. Ребрендиран работнички после финансиската помош што ја добија од новиот спонзор, зема сериозни играчи како поранешниот играч на Пелистер Малешевич, што е еден од клучните играчи и некои американци, како и домашни солидни играчи. И сериозно постапија во вториот дел од сезоната што им преостануваше и така да сега се на горниот дел од табелата ќе бидат контендентни за титула, така да се надевам на добра утакмица.